Комплетно се реновираше подрачното училище Свети Климент Охридски во Прелепското село Мажучиште. Инвестицијата чинела околу 1 милион денари, а таа опфаќа нови подови од линолеум, комплетно малтарисување на зидовите со абрип, спуштање на тавани со плочи од кнауф, поставување на нова електрична инсталација, нова дограма и изградба на санитарни јазли внатре во училишната зграда. Средствата за овој проект биле обезбедени од буџетот на Општина Прилеп. Денес не е присутни во подрачното основно училиште во населеното место Мажучиште, со цел да видиме реализацијата на еден успешно завршен проект, со цел подобрување на квалитетот на образование во ово училиште. Беше побарање на децата, родителите, работените во училиштето и пред се од местната заедница на ова населено место да биде реконструирано и тоа го реализиравме. Во ова училиште моментално учат 12 ученици во една комбинирана паралелка. За наредната година се очекувало тој број да се зголеми. Според најавите, тука в година требало да бидат запишани уште 5 нови првачиња. По наредниот период ние продолжуваме заедно со поддршката од локалната самоуправа и од Советот на Општина Прилеп да реализираме наредни проекти. Веќе од порокот 2-3 дена треба да започне реализација на нов проект, односно дополнување на сето ова кое што е реализирано, средување на дел од оградниот зид, кој што е од училиштето, подобра пристапност, бетонирање на пристапот, за поголема сигурност на учениците да се изгради значи, и челична порта и секако едно суштинско што е потребно во овој момент што се јави со внесувањето на вецињата во внатрешниот дел е пренамена на еден кабинет, на една просторија во кабинет и канцеларија каде што ќе се изведува исто така настава по предметите техничко образование, англиски јазик и природни науки. Од Општина Прилеп вела дека и понатаму со несмалено темпо ќе продолжат со реализација на проектите за подобрување на условите во сите училишта на територијата на општината. До сега во последниве неколку години, токму за оваа намена биле инвестирани над 11 милиони евра.